Регионален семинар за заштита при работа во организација на Македонското здружение за заштита при работа овие три дена се реализира во Кавадарци. Во фокусот на вниманието е практичната примена на законската регулатива за безбедност и здравје при работа. Во продолжение изјавата на Андријана Зафировска. Оваа година, во рамките на годишната програма за обуки, во соработка со локалната канцеларија на Државниот инспекторат за труд, организираме регионален семинар од областа на безбедност и здравјето при работа, односно за практичната примена на законската регулатива за безбедност и здравје при работа. И минатата година во овој тиквешки регион организиравме исто така регионален семинар, каде што учесниците ни пренесоа искуство дека нивните знаења успешно ги имплементираат во своите работења. Токму затоа и оваа година решивме да го повториме семинарот. Секако, основна цел е стручно усовршување и континуирано едукација на стручните лица по безбедност при работа, но и другите чинители кои што делуваат во оваа област, но меѓутоа тука секако сме и за, нели, споделување на искуства, добра пракса, се со цел унапредување на безбедноста и здравјето при работа.